Камионџиите кои се враќаа од Северна Италија, кои беа заглавени на границата со Словенија, со полициска придружба од земјава, поминаа транзит низ балканските земји и полека пристигнуваат, но сега ќе мора да седат во 14-дневен карантин заради запазување на процедурите, бидејќи доаѓаат од земја со висок ризик. Но за да не останеме без камионџи, и ние и сите земји од регионот, се планира од сега па натаму за транспортерите да може во својот камион да возат и да се водат како да се во мини карантин, за да не се случи да снема храна, лекови, горива и останати средства, што може да биде и поголема катастрофа од коронавирусот. И тоа како решение и писмено денес ќе биде изготвено и потврдено од Државниот санитарен и здравствен инспекторат, и тоа ќе изгледа како една форма на мини карантин на возачите во своите кабини. Тоа го прифаќаат и овој околните земји, значи возачот за што ќе добие соодветна потврда вози и надвор од земјата, тоа го прифаќа и другата земја, а таму се прави истовар и се става во возилото од страна на лица кои што работат на во самите магазини. Според Сдруженијето Макамтранс, договорено е камионџиите само да ги возат камионите, товарањето да го прават посебни лица, а документите да се земаат од посебни надворешни шалтери и да бидат во папки кои ќе се дезинфицираат. Со ваквите мерки и со предлогот камионџиите да прават и редовни тестови за корона по враќањето од некои од ризичните земји, кои ќе ги носат со себе, ќе се овозможи преку посебни коридори на границите воопшто да не запре превозот на стоки и возачите да не подлежат на самоизолација. Понатаму ќе се воспостават одредени процедури кои што ги бараме. Поентата е во тоа да се воспостават коридори, односно гранични премини кои што ќе може да влегуваат и излегуваат возилата, да се движат по одредени маршрути и да не се запре синџирот на дотур на стока, затоа што и во вакви тешки услови стоката не смее да запре. И останатите представници на превозниците бараат воведување на итни мерки за олеснување на транспортот на стоки, поригорозни казни за сите оние кои се обидуваат да превезуваат патници и финансиска помош за компаниите кои трпат загуби од запрениот патнички превоз. Сите возачи кои што пристигнуваат на границата на Република Македонија треба да подпишат изјава за самоизолација од 14 дена. И покрај глобалниот проблем за недостаток на возачи, во ваква кризна ситуација, за возачите треба да се превземат дополнителни мерки и насоки како да се заштитат при патување во тие земји, а не да се стават во карантин, бидејќи ќе останеме без возачи, а со тоа ќе останеме и без транспорт. За да се гарантира и безбедноста и транспортот на стоки во земјава, Асоциацијата на транспортери предлагаат и редовни дезинфекции на камионите на секој 24 часа, за да не запре синчирот на дистрибуција на храна.